Почетокот на една година е период во кој што сублимираме што се случувало во изминатата. 2020 година е одбележа коронавирусот, па затоа во продолжение ќе направиме анализа за тоа што се случуваше и како во последните недели од старата година се развиваше вирусот корона. На оваа мапа се прикажани државите според изработена мапа од агенцијата Reuters. Македонија, впрочем и сите останати земји на Балканскиот полуостров се обележани со бела боја, што значува дека во последната недела бројот на заразени лица со коронавирус, како и починати, драстично е намален за разлика од последните месеци. Се уште со црвена боја се обележани државите од Запад, како Шпанија и Италија, додека и кон Унгарија се бележи се уште активни случаи со коронавирус, односно пандемијата која што ни одбележа 2020 година. На следниот слайд ќе направиме анализа на она што значи број на починати на 1 милион жители. Тука Македонија е на 6-то место според бројот на починати на 1 милион жители со 1224 случаи. Пред нас се наоѓаат Италија, Босна и Херцеговина, Словенија и Белгија. На првото место е Сан Марино со 1825 случаи. После нас следуваат Чешка, Перу, Бугарија и Велика Британија со 1108 случаи. На следниот график ќе направиме анализа на бројот на новозаболени и бројот на тестирани случаи, односно лица на кои што им е земен бриз за анализа. Го анализиравме периодот од 2 декември па се до 29, односно крајот на месецот. Најголем број на тестови се направени во првата недела од месец декември, 17437, а од нив позитивни биле 6516 тестови. Како доаѓа кон крајот на месецот, така се намалува бројот на тестови, но се намалува и бројот на заразени лица. Во последната недела од 13027 тестови само 3115 лица биле позитивни на коронавирус. Во следниот график правиме увид на позитивни лица од вкупно направени тестови. Исто така и на оваа графика може да забележиме дека во неделата од 23 до 29 декември бележиме намалување на бројот на позитивни случаи. Ако месец декември сме го започнале со 37%, месец декември го завршуваме со 23%. Овој континуитет го имаме и во месец јануари. Што се однесува пак до бројот на починати, рекордни имавме во месеците ноември и декември. Впрочем, ноември и декември имавме починати лица колку и од самиот почеток на пандемијата во месец март, кога започнавме со 9 починати на месечно ниво, за крајот на годината да го завршиме со 783 во декември, 769 починати лица во месец ноември. За да продолжи овој развој ваков позитивен на коронавирус, треба да останеме дома и да ги почитуваме мерките.